Велешани продолжуваат со своето темпо на непочитување на мерките за заштита од коронавирусот. Тие не носат маски и се групираат. Објективот на нашата камера ги фати на дело како полициските службеници ги санкционираат велешани во однос на непочитувањето на точно утврдените мерки за заштита донесени од владата, а по препорака на Комисијата за заразни болести. Во текот на изминатото деноноќие се казнети точно 50 граѓани на Велес за непочитување на уредбата за носење на лична заштита. Од друга страна, во изминатите 24 часа има 13 ново регистрирани лица со решение за изолација, од кои седум во Велес, едно во Кавадарци и пет во Неготино, а со изјава за самоизолација има осум нови лица, шест во Велес и две во Неготино. Вкупно со решение во изолација има 153 лица, од кои 105 во Велес, 24 во Кавадарци и 24 во Неготино, а со изјава за самоизолација има вкупно 130 лица, од нив 67 се во Велес, 49 во Кавадарци и 14 во Неготино. Од страна на полициски службеници извршени се контроли кај лица во изолација и самоизолација, при што е констатирано дека сите ги почитувале овие мерки. Граѓани, мерките се точни и прецизни. Имате два избора: носете маска и држете дистанца или изложете се на опасност и плаќајте казни.